Виртуозот на гитара Влатко Стефановски е роден во Прилеп во 1957 година. Стефановски членувал во неколку скопски групи, а со неполни 19 години учествува во формирањето на Лепи Сол. Тој во групата бил гитарист, пејач, композитор и текстописец. Негов прв самостоен албум е Каубојци и индијанци, а потоа Сараево и Џипси Меджик. Од 1998 започнува неколкугодишната интензивна соработка со гитаристот Мирослав Тадиќ. На бројни турнеи во акустичен аранжман тие изведуваат традиционални македонски песни. На своите етно-рок корени се враќа со Влатко Стефановски трио, каде тапанар е неговиот син Јан. Влатко Стефановски соработувал со многу звучни музички имиња од земјите од поранешна Југославија, но и во светски рамки. Автор е на музиката за неколку играни и анимирани филмови, театарски претстави, балети. Добитник е на Естрадната награда на Југославија, наградата за животно дело Трајни вредности на Македонија, три награди Златен грамофон на фестивалот Месам 87 и на повелба на градот Чикаго. Носител е на два почесни докторати, на УКИМ и на Американскиот универзитет на Европа, ФОН. Влатко Стефановски се одликува со Орден за заслуги за Република Северна Македонија.